Театарот е диалог, театарот е отсуство на омраза. Верувам во пријателството меѓу публиката и актерите, во трајното единство меѓу народите кои театарот ги спојува. Преведувачи, едукатори, костимографи, декоратери, професори, практичари и публика. Театарот не штити и не засолнува. Верувам дека театарот не сака онолку колку што ние го сакаме. Денес е светски ден на театарот. Ова е дел од пораката која на овој ден секоја година ја упатува истакнат театарски уметник, а годинава честа и припадна на француската актерка Изабел Ипер. Македонската порака за светскиот ден на театарот ја упатува Благој Мицевски, уметнички раководител на Битолскиот театар. Главното мото на македонската порака Благој Мицевски која што ја напиша е дека самите театарџи се како рудари кои што секој процес на работа влегуваат се подлабоко и подлабоко во процесот, посакувајќи си среќи и налагајќи својата среќа таму длабоко во процесот, кои што на крајот го вадат своите минерали, своите рудни богатства на виделина пред публиката. Како македонскиот театар треба да работи за да биде модерен и со развојна компонента, како да се доближи до публиката и да ја има авангардната димензија по која бил познат во минатото? Според нас треба ние да бидеме една нишка од целата таа од целиот тој современ театар, задржувајќи го своето автентично, но зимајќи ги најинтересните работи од сите, без разлика дали сега западниот театар е тоа кон што треба да се стремиме, но и не само од тамо, туку и од источните театри, и од театрите кои што помалце се застапени, како од африканските и театрите на новиот континент, на Америка. И да создадеме една своја впечатлива слика која што потоа каде да се представиме во светот, луѓето би знаеле, ете, тоа е македонскиот театар. Театарот има моќ да го менува светот на подобро, има моќ да го менува и човекот, да создава подобри светови од оној во кој што секојдневно живееме, да создава слики што порано не сме ги виделе, јазик што сите го разбираме и на кој заедно се смееме или плачеме, истакнува Мицевски во пораката за денот на театарот.